Денеска комуналното јавно претпријатие Водовод излезе со соопштение со кое објави воведување рестрикции во водоснабдувањето преку водоводната мрежа во градот и населените места. Но овој потег во Водовод се реши откако поради двојно зголемената потрошувачка на вода, одредени зони во градот по повеќе часови немаат вода и се соочуваат со сериозни проблеми околу нормалниот живот на плус 40 степени Целзиусови. Во известувањето се вели дека поради екстремно високите температури и нарушените хидролошки состојби во регионот, енормно зголемената потрошувачка, особено во вечерните часови, и нерационалното користење на водата, комуналното јавно претпријатие Водовод е принудено да воведе осумдневна наизменична рестрикција во сите зони во населените места и во градот. Рестрикциите се воведуваат со цел водата да стигне до сите потрошувачи, бидејќи превентивните мерки со контроли и санкции против несовесните потрошувачи не ги дадоа очекуваните ефекти. До граѓаните е лиферувано соопштение за распоредот и термините за рестрикциите, во кои ќе се применуваат од 9 до 16 август, при што се бара разбирање за мерките и поддршка во настојувањата водата да биде подеднакво достапна за сите. Тоа значи дека на 9 и 13 август од 14 до 20 часот вода ќе немаат селата Прибачево, Грдовци, Горно и Долни Подлог, Мојанци, Бањи и Тркање. На 10 и 14 август ниската зона во градот, на 11 и 15 август средната зона и на 12 и 16 август високата зона. Дале рестрикциите ќе продолжат и по 16 август, ќе зависи од хидролошката ситуација, но и од дисциплинарноста на водокорисниците.